Драги гледачи, на програмата на телевизија КИС следува вашата омилена детска емисија. Во неа главни јунаци се дечињата од детската градинка Младост, кои престојуваат во објектот Спортски. Тие посетија противпожарната станица во Тетово и научија дека кога има пожар треба да се јават на 193 и пожарникарите први ќе дојдат да го изгаснат огнот. Дознаа и дека покрај во вакви случаи, тие се спасители и во тешки сообраќајни несреќи, за време на поплави и земјотреси. Значи, тие секогаш се тука кога ни се потребни. Сега следуваат реклами, а потоа ќе видиме како изгледаше да им бидеме гости на тетовските пожарникари. Oh no! There's a fire! Во продавниците кои се наоѓаат во близина на Кино Братство, спроти градскиот пазар и во близина на Тетовчанка, Дараком ви ги нуди буквално сите видови бои, лакови и сѐ останато за современо молирисување и бојадисување од најреномирани производители. Дараком располага со компјутерски машини за нијансирање на сите видови бои по желба на потрошувачот и нијансирање на автобои. 20-годишното работење гарантира квалитетна услуга, експедитивност и стручни совети. Продажба на големо во спортската сала. Дараком, бои со препорака од прва рака и екстра брза испорака. Имајте ја најубавата насмевка на вас. Имајте бели и здрави заби. Стоматолошка ординација Симбел Дент. Професионални услуги во сите области од стоматологијата, од превентива и лекување на болестите на устата и забите, сѐ до оперативно вадење за останати заби, поставување порцелански пломби со врвен квалитет и поставување импланти. Денталните импланти се современ и ефикасен начин да се надополнат забите што недостасуваат и се дизајнирани така што ги имитираат вистинските заби. Најдобро решение доколку ви недостасува еден или повеќе заби. Тимот на Симбел Дент работи со најквалитетните импланти Анкилос, Мис и Кортекс. Сигурни, безболни, долготрајни. Материјалите од кои се изработени се сосема биокомпатибилни. Симбел Дент, ординација за големи и за мали. Љубезен и врвно стручен тим, прилагодливи цени, соработка со експерти од земјава и странство. Симбел Дент, локација во блок 70 во Тетово. Five little firemen jumping on the roof. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." Рака за рака, подготвени тргнуваме. Нестрпливи да дознаеме што всушност значи да бидеш пожарникар. Со нас се и неколкумина пријатели со кои ќе се дружиме во текот на оваа посета. And bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." Three little fire На мене се сеќавате сите, така? Ме знаете? Да. Да. Е, јас сум Даниела. А денеска со мене ми дојдоа едни наши и ваши пријатели. И денеска они сакаат да ве прошетаат до едно место. Ви кажа ли учителката кај ќе ве шетаат? Каде ќе шетаме? Е, така. Ајде да ги представиме нашите пријатели, нека си се представат они сами. Јас сум Снеже. Јас сум тетка Јуле. Јас сум Силви. Јас сум чичко Аце. Големиот. Он е колку голем, голем. Ама затоа Дечиња, јас сакам нешто да ве прашам. Пред да одиме да се шетаме. Сакате да се шетаме? Да, да, да. Баш, добро. Ама пред да одиме да се шетаме, сакам малку да зборуваме за нешто што можеби вие знаете, можеби не знаете дека сте малички. Значи, дали знаете што има тука? На цртежот? Што е ова? Fire. Fire, браво! А што значи тоа на македонски? Голем? Оган. Оган, оган. Оган. И каков е оганот? Жолт? Црвен? Жолт и портокален. Браво. Браво. Жолт и, ако го пипнам, може да ме изгори? Да. Не се пипа оган, нели? Ова не се пипа. И друго, што прави огинот? Има и чад. Да. Треба да го затнеме носот и да бегаме. Дали знаете што е ова? Цигар. За цигари, за кибритчиња? Да, и за цигари. Да. Тоа. Дали деца треба да си играат со ова? Не. Не. Ако случајно најдат паднато долу ова, што треба да направат? На кого треба да го дадат одма? Ја. Ја. На кого? На кого ќе го дадете упаљачот ако го најдете? Ако го најдете? Ако го најдеме овде, на кого ќе го дадете? Не, ја дадам. На тато, на мама или на кого? Или на некој? На некоја воспитачка. Голем човек, голем батко. Добро. А ова што е? Тоа торта. Торта. Торта со свеќички. Што правиме, Јуле, со тортата? Со свеќичките? Ги дуваме свеќичките. Е, како? Да. А тортата? Што ја правиме на тортата? Што ја правиме? Браво! Њам, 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 њам. И тогаш кога ни е роден ден, ама треба да пазиме да не фати огинот, треба да дувнеме оддалеку, вака силно. Ајде сите да дувнеме. Кај дувате вие? Далеку. Браво. Браво. Добро. И ова е кибрич и него може да го дувнеме. Ајде, дување. Браво. Значи, што сакам да кажам сега пред да се шетаме? Дека треба да се пазиме од огинот и дека треба да, кога ќе најдеме некој страшен предмет, да го дадеме на мама, тато или на некој постар. А дали знаете, ако гори многу голем оган, кои чичковци ќе не спасат од тоа? Кој ќе ни помогне? Кој ќе го изгаси огнот? Ја, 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 ја. Пожарникарот. Браво. Кој кажа пожарникарот? Ти си? Јас имам дома ипчина. Дечки, што прави, што прави пожарникарот? Еве ги пожарникарот. Го гасне огнот. Fireman, ми е сето тоа на англиски, fireman. Дечиња, дали ние научивме песничка за пожарникарот? Да. Ајде да слушаме. Дали ќе ја кажеме овде или во пожарна? Пожарна. Пожарна. Али пред да ја кажеме во пожарна, ајде да се потсетиме. Може? Да, да, проба. Ајде. Пожарникарот. Кога огнот како вода расне, пожарникарот. Посилно. Брза него да го гасне. Пожарникарот, деца, човек е горд, смел, побрз е од тој, посмел е од тој, од огнот прел. Браво! Е, па спремни сме за во пожарна? Дали сме спремни? Да! Со што ќе патуваме? Со еден убав автобус. Полека ќе си седнеме заедно, ќе ни поможат и тетките и чичкото да одиме сите заедно, добро? Ајде, чеки да се фатиме за раче. Андреј, дај ми раче ти мене. Five little firemen jumping on the roof. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." Four little little firemen jumping on the roof. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." Three little firemen jumping on the roof. One fell off and bumped. Влегуваме во автобусот и си одбираме место за седење. Додека патуваме со автобусот, некои од нас можеби за прв пат, ја разгледуваме околината и си пееме. Сите! Секое патување, ново доживување, секое патување, ново доживување. Called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." One little fireman jumping on the roof. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "Put those firemen right to bed." Токму овој објект се нарекува Територијална противпожарна единица Тетово, а пред неа, со широка насмевка на лицето, топло не пречека командирот Ука Алити. А, браво, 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 браво. Браво. Ете ја пожарната, дечки, како излегува, гледајте колку е добро. Браво, браво. Леле. Камионите што идеме со овие камиони, идеме и што правиме ние? Што прават со камионите? Гасиме пожари, да. Гасиме пожари, спасуваме луѓе од пожари. Сте го виделе пожарникарот Сем? Да. Да? На слика? Е, па и ние сме ка пожарникарот Сем. Они се уствари, они се истите тие. Да, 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 да. Пожарникарот Сем. Сте виделе на телевизија пожарникари? Да. И камионот на овој нашиот камион како прае кога иде по... Браво, браво, браво. А зашто прае така? Знаете зашто? Да. Зашто? Што има пожар. И да, кога има пожар, што побргу да ни го пуштат патот, значи на сообраќај, што побргу да стигнеме до местото каде има пожар. Значи, кога ќе пуштат другите коли да се да, тргнат настрана. Тргнат настрана. Да направат пат први да стигнат како што е пожарната. А сака некој од вас кој ќе порасне да стане пожарникар? Да, ја ќе стане. Е, тебе ќе те направиме пожарникар. Сите пожарникари тука се љубезни и добри. Се потрудија во оваа наша посета да ги видиме и одблиску возилата за гаснење пожар, да ја слушнеме и нивната сирена. Знаете дека ние пожарникарите не сме само за пожари. Ние сме за многу работи, да ги спасуваме луѓето и добрата на луѓето. Еве Борјан сака. Значи, сме во сообраќајки. И кога има сообраќајки, ќе бидеш и ти пожарникар. Ајде, нека ви ставам. Ела кај мене. И ти пожарникарка. И ти, браво. Браво, па сите, ти првиот ќе бидеш. Дечиња, дали може да кажеме? Значи, ние, чичко пожарникар, сме ви донеле, ова е дрвото на среќа со нашите рачиња. да ви остане за успомен од нашата група. Фала ви многу. Повелете, ова се рачињата од нашите дечиња. Кој сака друг шлепче ќе да видиме, ќе ти го дадеме. Важи? Дечки, дајте го да го дадеме ова брзо. Значи, ова е дрвото на среќа со нашите детски раце. Да ви помогнат во гаснење на пожарот. Најмила, најдрага и најдобра награда што сме ја добиле досега, значи, од овие наши деца. Значи, ќе го држиме за успомена и секогаш ќе мислиме, ќе се сеќаваме на овој ден и ќе мислиме и ќе ни дава еден мотив поголем за повише да работиме, само овие нашите деца да бидат безбедни и сигурни. А секогаш можно е некое раче да стане и пожарникар. Oh no! There's a fire! Hurry, hurry! Hurry, hurry, drive the fire truck. Hurry, hurry, drive the fire truck. Hurry, hurry, drive the fire truck. Ding, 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 ding. Turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Ding, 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 ding. Climb the ladder. Hurry, hurry, climb the ladder. Hurry, hurry, climb the ladder. Hurry, hurry, climb the ladder. Ding, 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 ding. Get the hose! Hurry, hurry, squirt the water. Hurry, hurry, squirt the water. Hurry, hurry, squirt the water. Ding, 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 ding. Back to the station. Ете како изгледа работната опрема на пожарникарите. Чизми и панталоните. Секогаш кај нас пожарникарите вака си стојат панталоните. Ако имаме негде пожар пријавено, ми одма скокаме на овие чизми, значи, само ги дигаме малку панталоните и у камион, додека идеме на лице место, у камион се спремаме. Hurry, hurry, drive the fire truck. Hurry, hurry, drive the fire truck. Hurry, hurry, drive the fire truck. Ding, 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 ding. Turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Ding, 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 ding. Climb the ladder. Hurry, hurry, climb the ladder. Hurry, hurry, climb the ladder. Hurry, hurry, climb. Пожарникар. Кога, негде, како, кога. Пожарникарот брза огнот да го. Пожарникарот, деца, човек е горд, смел, не плаши тој, од огнот врел. Браво! Ете! Бидејќи надвор е многу топло, тие се погрижија овие дечиња да добијат сокче за освежување, како вистински домаќини. Hurry, hurry, squirt the water. Hurry, hurry, squirt the water. Hurry, hurry, squirt the water. Ding, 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 ding. Back to the station. Slowly, slowly. Дознавме дека ако имаме желба, секој кога ќе порасне може да биде пожарникар. Ние имаме една дилема, дадичката сака да биде пожарникар. Дали може и дадичка да биде пожарникар? Ете, може. И ти? А, и кај ќе се запишеме во градинка за пожарникари, така? Може, ќе бидеме во градинката. И ти сакаш. Сите, и ти сакате пожарникари. Што треба да учиме ние за пожарникари да бидеме? Што треба да учиме? Прво треба да идеме во основно, па во средно, да пораснеме, да јадеме и да спиеме. Да, да се јаде и да се спие. Да имаме мускули. Да ги слушаме мама и тато што ќе ни речат да правите. И после може да бидеме пожарникари. Договорено. Сите овие што си ги слушале мама. Договор. Ќе слушаш, кажа ти што како треба. Кога има пожар, пожар голем, кога гори, ние треба да се јавиме на чичко пожарникар. Ама не го знаеме бројот. Дали го знаеме бројот? Да. Да. Кој број е? Да. Не знаеме. Чичко пожарникар, на кој број да се јавиме ако има пожар? 93. Значи на 193 ќе се јавиме. Еве овде пишува. 193, ало, чичко пожарникар, овде има пожар или чичко пожарникар, мачето ми се качило на дрво, не можам да го спасим. Може? Кој број беше, дали го запомнивме? Еден, сите заедно. 193. Браво! Јас не го слушав, дали го знаете нашиот број, ако има пожар некаде? Кој број беше? 193. Так, ајде уште еднаш, силно. 193. Так, еве. Ова што е? Теле? Теле? Телефон. Значи, ево, ова е нашиот број, ево, овдека сложени на слики се нашите работи што правиме. И овде пишува да не повикате нас во случај на некој појавен пожар. Еве ти го подарувам ова за тебе. Да го чуваш и дома да го носиш. Five little firemen jumping on the roof. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." Four little Значи, овде чекаме, седнеме и чекаме некој да не повика. Кога има, да се Значи, ако има пожар, ќе ѕвони телефонот, тука ќе се јави чичко пожарникар и веднаш со колата ќе ја гаснат, ќе го гаснат огнот. Браво, да, ете, тука гаснат. Значи, како што ние седиме во нашата занимална, тука седи чичкото пожарникар. Знаете ли како ни кажуваат кога има пожар? Како ни кажуваат, знаете ли? Има една силна сирена, една силна, силна. Да, таа е надвор што ни ја пуштија. А, не, не, има друга овдека. А, има друга? Да. Two little firemen jumping on the roof. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." One little fireman jumping on the roof. Имајте ја најубавата насмевка на вас. Имајте бели и здрави заби. Стоматолошка ординација Симбел Дент. Професионални услуги во сите области од стоматологијата, од превентива и лекување на болестите на устата и забите, се до оперативно вадење за останати заби, поставување порцелански пломби со врвен квалитет и поставување импланти. Денталните импланти се современ и ефикасен начин да се надополнат забите што недостасуваат и се дизајнирани така што ги имитираат вистинските заби. Најдобро решение доколку ви недостасува еден или повеќе заби. Тимот на Симбел Дент работи со најквалитетните импланти Анкилос, Мис и Кортекс. Сигурни, безболни, долготрајни. Материјалите од кои се изработени се сосема биокомпатибилни. Симбел Дент, ординација за големи и за мали. Љубезен и врвно стручен тим, прилагодливи цени, соработка со експерти од земјава и странство. Симбел Дент, локација во блок 70 во Тетово. Во продавниците кои се наоѓаат во близина на Кино Братство, спроти градскиот пазар и во близина на Тетовчанка, Даракум ви ги нуди буквално сите видови бои, лакови и сѐ останато за современо малирисување и бојадисување од најреномирани производители. Дараком располага со компјутерски машини за нијансирање на сите видови бои по желба на потрошувачот и нијансирање на автобои. 20-годишното работење гарантира квалитетна услуга, експедитивност и стручни совети. Продажба на големо во спортската сала. Дараком, бои со препорака од прва рака и екстра брза испорака. Навистина сме задоволни од топлиот пречек кој ни го приредија тетовските пожарникари. Им благодариме за сѐ. Drive the fire truck, ding, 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 ding. Turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Hurry, hurry, turn the corner. Ding, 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 ding. Climb the ladder. Hurry, hurry, climb the ladder. Hurry. Среќни и задоволни се качуваме во автобусот и назад во градинка, за да ги сумираме впечатоците. Get the hose! Hurry, hurry, squirt the water. Hurry, hurry, squirt the water. Hurry, hurry, squirt the water. Ding, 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 ding. Back to the station. Slowly, slowly, back to the station. Slowly, slowly, back to the station. Slowly, slowly, back to the station. Ding, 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 ding. Oh no! There's a fire! Hurry, hurry! Кога има огин, што има, дечки? Значи има многу голем чач. Гледајте сега. Јас знам една финта, знам една финта како да дишиме поубаво кога има чад. Слушајте, слушајте, слушајте. Чадот оди горе, а ние треба да одиме доле. Да се скриеме од чадот доле. Ајде, ќе играме една игра. Ова е чадот и ние треба да одиме под него. Под чадот. Јас ќе ви покажам прва како се игра, може? Може. И вие, ајде, еден по еден во колона. Ајде, еден по еден, ајде, еден по еден. Има Само методи. Вака, чекај, брзо, брзо. Ајде, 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 брзо, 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 брзо. Чадот е горе. Чадот, чадот, брзо, брзо, брзо. Ајде под чадот сите. Брзо, брзо, ајде, Методи, ајде, Методи, што се плашиш? Ајде, брзо, брзо, брзо. Он е пожарникар. А ти си пожарникар, браво. Ајде, Силви. Сакаш уште еднаш? Ајде уште еднаш. Ајде, сега чекај, брзо, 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 назад, чадот. Ајде, Методи, брзо, брзо. Ајде. Само уште нешто да се договориме. Ако врата и ако има чад, ако сите одеднаш одите, ќе се заглавите. Ајде пробаме. Може сите одеднаш да влеземе? Ајде да пројдеме. Не може. Може или не? Не може. Да, ај сега еден по еден. Како да идеме? Еден по еден. Ајде, еден по еден. Еден по еден, чекајте. Како да идеме? Ајде, еден по еден, еден по еден. Ајде. Ништо, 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 ништо. Еден по еден, ајде, еден по еден. Ајде, Методи, Методи. Ајде, еден по еден. Од пријателите со кои денес се дружевме, добивме и подароци. Боенки, сликовници, пластелин. Сѐ за работилниците во градинка. And bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." Four little firemen jumping on the roof. One fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more firemen jumping on the roof." И за крај да слушнеме од главните виновници, во позитивна смисла секако, за овој убав ден во противпожарната станица. Веќе по втор пат сум во вашиот град Тетово, во соработка со оваа градинка и со воспитувачката Весна, негователката Весна и со нејзината група и денеска од Скопје дојдовме заедно со нашите пријатели и поддржувачи, значи, ова се претставници од една општествено одговорна компанија на која што сме и многу благодарни како Детска амбасада Меѓеши, не поддржуваат за да можеме да продолжиме со овој проект пред се во градинките. Се надеваме дека досега имавме убава соработка и дека ќе продолжиме и понатака. Денеска ја посетивме пожарната станица во Тетово, во соработка со нив и во нивна организација и секако голема благодарност и до негователката Весна и нејзината група дечиња, кои што денеска сите заедно се дружевме и учевме како да се заштитиме и како да реагираме кога настанува пожар. Ова беше навистина прекрасно искуство за нас, вработените, имајќи ја шансата од компанијата да искористиме еден ден за општествено одговорни активности. Ние денес имавме прилика да ја имаме најубавата можност да се дружиме со дечиња, од друга страна пак да запознаеме храбри луѓе пожарникари и сето тоа да го направи нашиот работен ден поинаков. Ова е една само акција во оваа градинка, продолжуваме во други институции, каде што вработените ќе имаат прилика да се дружат на ваков начин со заедницата. Една голема благодарност од мое име и од колешката, а најголема благодарност од дечињата за денешната соработка, за денешните нови искуства. Си бевме во пожарникарската станица со нашите малечки дечиња. Таму видовме, децата се запознаа со уште нова професија, со нови знаења. Секако што нас многу ни значи. Голема благодарност, си добивме и боинки, и пластелин, и сите оние потребни работи што ни се многу неопходни за да продолжиме да работиме. Дечињата беа видно возбудени, се возеа со автобус, што е едно несекојдневно патување, бидејќи многу ретко децата се возат на таков начин. Јас можам и да продолжам многу, но бидејќи времето ни е доста кратко, една голема благодарност и до вашата медиумска куќа и до нашите гости и пријатели. Благодариме и ние. Ви благодариме, Весна, многу и на вас секако. Тука е крајот на ова издание на Тути Кидс. Сигурни сме дека ви беше интересно и на вас, колку и нам. Им благодариме на овие прекрасни дечиња од градинката Спортски, што ни ја разубавија емисијата, и се гледаме на некоја следна заедничка дружба. Се најдобро до следното издание. Поздрав!